постапките. Само немојте како изгубената жалба против претседателката Силјановска. Немојте како Изгубена жалба? Па да, имате во процесе? Па не, мислам, моите информации говорат дека ви е изгубена жалбата. Од каде ви се? Чекајте, чекајте, чекајте. Чекајте, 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 тоа е друга работа. Информациите од суд ви се. Не, не ми се од суд, па немојте. Немојте тоа, немојте. Портпарол на влада кажува дека од кај ви се информациите? Не, не, не. Јас колку што знам, жалбата ви е неоснована. Не, не, од каде ви се информациите? Исто како што на 1 август, исто како што на 1 август напишавте, да, еве, убаво ве гледам во очи. Од каде ви се информациите? Како што напишавте на 1 август дека ќе покренете тужба против Тимчо Муцунски ако не ви се извини. Па не знам дека ви е покрената. Исто така, зашто говорите невистина? Зашто мислите дека ова нема да остави траг и нема да ви ги побијат тезите? Од каде, како портпарол на влада, Зошто така зборувате невистина и зошто после не ги пласирате вистините? Не е тоа работа. Госпоѓо Митева. Повелете. Влеговте во офсајд дебел. Апсолутно не. Послушај, не, апсолутно не. Апсолутно не. Послушајте ме. Ајде, повелете. Од каде ви е вас информацијата за тоа како се движи мојот предмет во судство? Гласините велат. Гласините велат, дека госпоѓо Митева. Жалбата против претседателката Силјановска. Гласините ги слушате. Исто така, на 1 август, на 1 август, портпарол на влада, ги има информациите од судството, немојте, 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 не ви поминува таа теза.